јас испратив пред 2-3 дена и прашање и на мејлот, но не добив одговор. Во врска со Милчо Манчевски и Агенцијата за филм и можната злоупотреба на средства од фондот, односно од агенцијата и од буџетот. Сакав да прашам, значи, дали до сега има отворено некаков предмет со оглед на тоа дека Агенцијата за филм имала некое соопштение од 9 јули 2020, во кое што со наслов како Милчо Манчевски извлекува милионски суми за проекти. Дали тогаш било некаков предмет отворен и оглед на тоа дека сега постојат значи документи кои што укажуваат на тоа дека не е затворен финансискиот извештај за еден од филмовите, конкретно за филмот Мајки, а правени се трансфери на пари во странство со недоволно објаснување за што точно се правени. А при тоа му се давани нови средства на Милчо Манчевски за филмови, иако не се завршени предходно финансиските извештаи за предходните. Значи, ние имавме предмет отворено, работевме по тој предмет и тој предмет се затвори со тоа што баравме тогаш иницијатива за одговорност за тогашниот директор на Агенцијата за филм, бидејќи констатиравме бројни недоследности, недостатоци и незаконитости во нивното работење. Плюс побаравме и Државен завод за ревизија да направи ревизија на финансиското работење на агенцијата. Ревизијата е завршена, во тек е подготовка на извештајот. Исто така до нашата институција има поднесено пријава за работењето на агенцијата и распределбата на средствата, значи оформен е предмет, тој дополнително ќе се работи за ново настанатите состојби и поделби на средства, меѓутоа очигледно дека таму проблемите се многу подлабоки и постои некој субјективен начин на доделување на средствата не само кон Милчо, него и кон другите режисери што прават филмови. Значи, утврдени се повеќе недостатоци. Барем зборувам за предходниот предмет. Еве, Владо може да ме дополни, бидејќи... Па и тој предмет го работевме прилично, ми се чини, негде година и пол-две. Како и да е, една од препораките беше токму ова и Државниот завод за ревизија да излезе на терен, што се вели, и да изврши ревизија на работењето на агенцијата, но и на друштвото на филмските работници, бидејќи одреден начин и тоа беше финансирано преку агенцијата. Јас колку што знам, би требало можеби да е завршен, да е завршена ревизијата, не сум проверил дали изготвен и објавен конец. Не, во тека извештајот се прави. Е, так. Значи, тој извештај... Како... Да, се прави извештај. Да, Државниот завод за ревизија по наша препорака беше и да направи ревизија во работењето на агенцијата за филм. Бидејќи од тогаш, да речеме, еве од тоа е 2020, сега сме 2023, значи многу период е поминато. Кога очекувате да биде готов овој извештај или дали имате вие механизми да притиснете побрзо да биде готов извештај? Значи, ревизорскиот извештај, колку време се подготвува, тоа е законски утврдено и тоа тука никој не може да му се меша на ДЗР, имаат они определени рокови за подготовка, за коментар од страна на субјектот и за издавање на конечен извештај. Значи, ние тука немаме никакви надлежности, нити пак можности, некако да притиснем. Ние ќе ги погледаме на одите на ДЗР, имаме и други пријави и ќе провериме дали новите пријави се содржани веќе во наодите. Ако се содржани, значи имаме наоди, а ако не се содржани, ќе направиме уште некои дополнителни барања за документи и истражување, па ќе видиме што ќе биде понатаму. Бидејќи во еден од документите, јас кој што ги имам, стои дека Милчо Манчевски, да речам еве конкретно за некои од филмовите, не доставувал документи. Дали се вклучени и тие работи во овие предмети или само агенцијата за филм и друштвото за филмски работници се вклучени? Значи, колку што знам, агенцијата за филм е таа што ги доделува средствата. Не, бидејќи во тој извештај јас кој што го имам, стои дека агенцијата инсистира да се достават финансиски извештаи за работењето на филмот, меѓутоа не се доставуваат од страна на продукција за која што го работи филмот, односно банана продукција. Значи, а не знам се, вие доколку имате некои дополнителни документи, доставете ги, не е проблем, тоа ќе се провери. А ДЗР си правеше ревизија за 21 година, они си прават за една година наназад. Според годишен план. Не може да се прави ревизија, значи јас ја ви зборувам за филм кој што е Значи, ајде,
Председателка, извинете, меѓутоа ова не е, седницата не е за... Не ми одговоривте на прашањата писмено, јас ги поставив прашањата писмено. Добре, добре, да не можеме ни во секунда да ви одговараме, значи сите новинарски прашања се одговараат. Ние не оставаме никому без одговор. Е сега, толку ни се капацитетите што се случува да не можеме да дадеме веднаш одговор. Ке може ке даеме за ден, два, три. Меѓутоа, ниту еден новинар не е останат без одговор. Okay.